листата на амбасадори. Таа помина на владина седница и треба да биде препратена кај вас за подпишување. Но имаме информација дека одредени кандидати, еден или двајца, имат двојно државјанство, што е спротивно со член 36 од Законот за надворешни работи. Дали ќе ги вратите тие кандидати? Ќе ги вратам сигурно. Да ви кажам, значи, нов закон за надворешни работи е во подготовка. Објавен на тој ЕНР, како се вика, сајтот на владата. Амбициите на Министерството за надворешни беа, ако може до избори тоа да се гласа во собрание, ја би сакал тоа да успее, тамо се предвидуваат некои поинакви членови во однос на двојното државјанство. Меѓутоа, сегашниот закон за надворешни работи вели само државјанин на Македонија да биде, Северна Македонија. Не дозволува двојни државјани да бидат, тоа е стриктна законска одредба. Значи, ако има, јас ги слушам тие спекулации по медиуми, побарав нешто и пред да дојде кај мене за конечно подпишување кога ќе дојде, кога ќе дојдат сите тие предлози и формално преку институции да провериме, ако има и еден таков, нема да подпишам указ за негово поставување за амбасадор. Нема да го пратам за амбасадор, бидејќи на тој начин ја го кршам законот.